Матичните доктори на прва борбена линија со корона пандемијата, но заборавени од власта. Вчерашната изјава на министерот за здравство дека здравствени работници од ковид центрите ќе добијат награда од по 30.000 денари предизвика револт кај докторите во примарното здравство, бидејќи во 10-те месеци пандемија власта ниту еднаш не се сети на нив. Го прашаа министерот Филипче дали после ова ќе треба да се повлечат од битката која секојдневно ја бијат заедно со нивните пациенти. Со кој мотив сакате да работат министер матичните лекари кога ги терате да влезат у бункер, бидејќи сте ги изедначивте тие што прегледуваат и тие што не прегледуваат? Зошто јас утре би примал ковид пациенти кога не прегледувам ковид пациенти како што вие велите? Доктор Лазаров вели оти во моментов над 20.000 активни случаи со лесни и умерени симптоми на COVID-19 се оставени на лекување кај матичните доктори. Матичните лекари секојдневно во своите ординации примаат десетици пациенти позитивни на коронавирусот, а за возврат од власта добиле само игнорантски однос. Сите оние кои што се на прва борбена линија во моментот не се болниците, туку се матичните лекари, треба да бидеме соодветно вреднувани. Меѓутоа, на жалост, секогаш во оваа наша држава тезите погрешно се поставуваат, па сме ние сега во една позиција каде што е многу неблагодарно да работиш медицина, а да зборуваш за пари. Барем не сакаме ние тоа да го правиме. Ние како популација и примарно здравство до овој момент немаме никаква помош добиена од државата, а не па благодарност некаква. Е, повторно ќе кажам, 30 пациенти на ден, ако треба, за министерот еве јавно, слободно нека отвори мој термин на Ненад Лазаров, 155845 факсимил, да провери дали и колку прегледи се реализирани со ковид пациенти од почетокот на пандемијава до денес. И не сум само јас, да не се разбираме погрешно. Признава дека постојат и мал број на матични доктори кои ковид позитивните пациенти ги лекуваат исклучиво телефонски, но вели дека заради таквите исклучоци не смее да се деградира целата фела. Инаку министерот за здравство Венко Филипче се пофали дека околу 7600 здравствени работници од ковид центрите ќе добијат предновогодишна еднократна парична помош од по 30.000 денари.